Стотина надзори и контроли има извршено општинскиот инспектор за животна средина во текот на изминатата година. Правени се контроли и надзори од областа на спалувањето отпад, спалување на сува трева и стрништа од ниви, од областа со старо железо, управувањето со отпад од гуми, како и инспекциски надзори кај фирми со издадена Б интегрирана еколошка дозвола, како и фирми кои мора да имаат елаборати. Како што соопштуваат од општината, изречени се десетици опомени, прекршочни пријави и решенија за задолжување на фирмите. За спалување на отпад изречени се четири прекршочни постапки со казни до 500 евра за физички и 1000 евра за правни лица, кои се доставени до Прекршочната комисија при Министерството за животна средина. Пријави се поднесени против четири лица за работа со старо железо. Општинскиот инспектор за четири контроли кај правни лица кои вршат дејност и создаваат отпад од гуми донесе решение за склучување договори со овластен постапувач, додека за осум фирми кои имаат Б интегрирана еколошка дозвола е донесено решение за вршење на годишни мерења. 14 контроли и 11 превентивни инспекциски надзори се направени кај субјекти кои мора да поседуваат елаборати, а фокусот бил справувањето со отпадот кој произлегува од самата дејност, како што се мебел, конфекции. На последниот состанок на Локалниот совет за превенција, екоактивистите побараа ангажирање на повеќе инспектори, но и нивна опременост. Мора да се инвестира во опрема. Опрема не само за инспекторите, него и да се вработат уште дополнителни пет инспектори по нас, да се инвестира во, ако треба, дронски снимки, да се ангажираат лаборатории кои што ќе им помагаат на инспекториве да утврдат загадување, што ќе се одржат на суд, нели? И пред се да се најде начин долгорочно, иако се краткорочни, долгорочно да се намали учеството на горењето во однос на загревањето на домовите. Се друго е само, како да кажем, преодно решение што не е доволно. Инаку, Општина Струмица ќе формира координативно работно тело со претставници од граѓански, но и од локалната и централната власт, за да се справи со аерозагадувањето. Вака одлучи Локалниот совет за превенција, откако цела недела Струмица покажува високи концентрации на PM10 честички на кубен метар. Ова тело ќе има за цел да изработи краткорочни мерки против аерозагадувањето, но и да вршат заеднички контроли на терен.